Утре се играат натпреварите од 18-тото коло на Третата македонска фудбалска лига Исток, а дербито на колото ќе биде во Валандово, каде Победа ќе го пречека некогашниот вице-шампион на Македонија, Хоризонт Турново. Меч од капитално значење, особено за екипата на Победа, која ќе мора да го добие истиот со цел да го стигне лидерот Овче Поле. Пред стартот на оваа коло, Овче Поле е лидер со 37 бодови, Победа Валандово е втора со 32 бодови, но со два натпревари помалку, а пак Хоризонт Турново е трет со 31 бод на своето конто. Карбинци на домашен терен ќе игра против Тиверија, од кој меч трите бодови може да направат промени. Домаќинот сака победа за шесто место, а Струмичани сака три бодови за пето место. Во Делчево се игра големото дерби меѓу Брегалница и Малеш од Берово, каде домашниот тим е фаворит. Во претходното коло Брегалница одигра 1-1 со Хоризонт Турново, но овој меч тимот од Делчево го загуби службено поради неправилна измена со повреда на правилото за младенец и остана без тој освоен бод. Во Пирава се игра дербито на југот меѓу Ударник и Дојранско езеро, каде домашниот тим е фаворит.